Зошто Владко Ѓорчев прифати да биде дел од тимот на Никола Гриевски, не остана со Љупчо Ѓоргиевски. До последен момент, колку што јас имам информација, дека се правеат тие калкулации кој на која страна ќе оди, Владко Ѓорчев беше на линија со Љупчо Ѓоргиевски. Па јас ги знам тие информации бидејќи имам човек од внатре кој што бил покрај него додека он телефонирал Дејана Груевски, Дејана Ѓоргиевски. Добар дел од тие луѓе таму, еве да не именувам и други, беа во таков стрес што повеќето пие апчиња за смирување, не знае како да се одлучат. Тоа е проста причина што единствено гледаа интерес, каде ќе превагне интересот, а не можеа да просудат во тој момент кој ќе биде појак. Инаку, да, после тоа тој се определи да биде овде и верувам дека и после тоа контактирал со Ѓоргиевски.